Квартетот флејти Аулос постои скоро 8 години и досега главно настапувал во Скопје. Сепак, по покана од други градови, гостувал и надвор од главниот град. Свои концерти има одржано во рамки на манифестацијата Град на културата, а во Кочани гостуваше по втор пат во рамки на овогодишната манифестација Денови на кочанскиот ориз. Членките на квартетот се ексклузивци на Музичка младина на Македонија и кога таа има соработка со соседните земји, тие се првите кои настапуваат таму. Членовите на составот се студенти и магистрирани музичари на Факултетот за музичка уметност од Скопје, во класата на професорите Страшо Темков и Гордана Јосифова Неделковска. Вечерва ќе се претставиме со една малку поинаква програма која е достапна, односно позната за целата публика, и се надевам дека ќе уживат во неа, но исто така имаме еден нов дел што многу ретко се среќава на концертите. Ќе им приредиме, ќе им презентираме едно претставување на делата што ги свириме пред секоја композиција. Тоа е нешто ново и се надевам дека публиката ќе го прифати со цел да знаат и да им биде поблиску за програмата што ја изведуваме. Квартетот Аулос е специфичен во камерната музика и единствен во Македонија како состав од четири флејти. Тој е новина на македонската сцена и за него музички композиции пишуваат афирмирани македонски композитори како Кокан Димушевски, Дамир Имери и други. Наскоро, четирите членки на квартетот ќе имаат и работен престој во Данска. Квартетот Аулос исто така зафаќа и една друга програма, односно едукативни концерти за млада публика. Така да, нашиот повод за одење во Данска е токму тоа. Ние таму ќе се запознаеме со доста музички продуценти што работат исклучиво на детска продукција. Па се надевам дека ние тој проект ќе го заживееме и овде кај нас, па ќе може и нашата, односно нашата младина и дечиња да може да го погледнат тој проект. Четирите флејтистки имаат освоено први награди на меѓународниот натпревар по камерна музика во Скопје во 2008 година и на меѓународниот натпревар по камерна музика во Валјево, Србија во 2009-та. Во 2013-та година пак беа номинирани за изборот за виртуози во категоријата Млад музички изведувач.